На место да се оди во училница, учениците од основното училище Негош во Идризово продолжуваат со протести пред училишниот објект. Тие не се откажуваат од нивните барања за отварање на една паралелка на албански јазик, бидејќи многу им е тешко да учат на македонски јазик. Кто нука хопим паралелен, сепсе дотмем сукто Македоне, ама не нукто и Македоне. Дуам паралелен джу шчипе да хопим кто. Он кам чевче да хопим кто... Паралела Шипе, сепсе ште јам класа 5, а класа 6, кур до те хи, кур до те мсој. Но... Дени класа 6, сон има че не шапа? Па, са ну кеми кур до те мсој. Оне, јам и вогел портешкој ноги јанц. Родителите велат дека во училиштето има доволно место за да се отворат паралелки на албански јазик и нема потреба децата да додадат во други училишта. Напокр кој нам ту школа ме најчијел, па дојнаме па с школа на тунек, ја... Зон се смилите тун, че скантерин песен ту помсуем, пи песен пи чуј на јан шкуп, јан на гјонца, да на гјонца ги на ска шум, да ги кан ми прзон пи јадет, че што че смил тун, че скан ку ме мсу. А на тој по школа тун, че са боле ај че помсуем Македонт. Ама маздите он што е лир, тја. Че па че е тър дот ме конан. Мо челен школа, та тој, јо ктон, јо ска вен, јо ка вен са душ. Nuk ka vullnet me qelë shkollë në problemi. Gjuhë antare e jonja nuk ju pëlqen me mësu këto. Министерот за образование Јетон Шакири за 21 изјави дека чека градоначалникот на Обштина Газибаба да предложи решение. Учениците од Обштинското основно училиште Негош не треба ниту еден ден повеќе да губат настава. Побарав од градоначалникот на Обштина Газибаба Бобан Стефковски да најде привремено решение. Како Министерство за образование и наука активно ќе придонесеме во реализацијата на истото, а паралелно со тоа ќе започне процедура за изградба на нов училишен објект во Идризово. Ќе чекаме предлог решение од градоначалникот на Обштина Газибаба, кој ќе значи продолжување на наставата во просториите на основното училиште Негош. Како министер сум секогаш на страна на учениците, бидејќи тоа име за гарантирано уставно право. Но градоначалникот на Обштина Газибаба пред неколку дена изјави дека училиштето не ги исполнува условите и дека таму се работи на две смени со полн капацитет до 16 часот. Во врска со ова, тој чека Министерството за транспорт и врски да му одговори на иницијативата за изградба на ново училиште за кое има предложено и локација. Инаку родителите известија дека од денеска учениците ќе бойкотираат наставата.